Добро утро и добре дојдовте во 24 од се срце. Ви благодарам што и денес сте повторно заедно со нас заеднички да го започнеме и овој ден. Денес ќе зборуваме за една тема која што може да се јави како проблем речиси кај секого. Станува збор за несонисата, потешкотијата за заспивање и за еден убав и мирен сон. За ова повеќе зборуваме со мој денешен гостин Мирјана Јовановска Стојановска, психолог и психотерапевт. Добро дојдовте во студиото на 24 од се срце. Добро утро, добро ве најдов. Станува збор за еден проблем, за една појава која што според сите најнови истражувања се јавува кај една петина од светската популација, што и не е малку. И се вели дека речиси кај секој човек се јавува всушност несоница во одреден стадиум од живота. Дали ова навистина така? Секако имаме различни форми, различни стадиуми на несоницата, па ајде, малку повеќе кажете ни за ова. Па да, сите ние некогаш во текот на животот доаѓаме во некоја ситуација кога ни се поремитува сонот. Нели, затоа што ние не живееме изолирани, постојани сме во интеракција со она средина во која што живееме, со луѓето, случувањата што се во средината, во социумот во кој што живееме, промените кои настануваат, дури и временските прилики кои се менуваат. Нели, сето тоа влијае на нас и една од реакциите на тоа влијање може да биде пораметување на сонот. Стресниот живот, новото темпо, значи живееме дефинитивно поинаку од колку порано што живееле. Темпото ни е малку понабиено и побрзо. Поинакво организацијата на самиот ден, да речеме, подоцна почнуваат самите работни обврски, подоцна завршуваат. Поврзано е ова со ова зголемување на бројот на луѓе што се случува. Така, темпото ни е забрзано. Како да немаме време, ништо да направиме, доволно време за се да направиме што сме, а фактички физички сме многу помалци уморни и помалце одработени од колку луѓето што порано живееле на многу поедноставен начин, ама голем дел од нивниот ден бил работа, физичка работа, значи да се ангажираат мускулите, да се ангажира телото, да се ангажира се што, нели, биолошкиот наш дел, кој доведува вечер до еден, нели, од премор и од многу работа, во еден помирен сон, мада и тогаш луѓето, заради некои други причини, исто патиле од несоница, може би не во толка број како денеска, затоа што е битно да зборуваме дека несоницата може да потекнува од некоја психолошка причина, односно од оние работи што се случуваат во психолошкото и секојдневното функционирање на човекот, а може дел да биде од биолошка причина, односно да биде како дел од едно заболување, од некоја состојба на организмот, која дел од тоа се манифестира како несоница. Прочитав и еден така интересен податок дека всушност несоницата според изражувањата повеќе се јавува кај жените отколку кај мажите. Еве вие од вашето лично искуство заради тоа што верувам дека и кај вас се обратиле луѓе со ваков проблем, можете да направите разлика или можеби не се сложувате сосема со ова дека жените повеќе го имаат тој проблем отколку мажите? Па, јас не сум водела такво истражување, да видам дали мажите или жените повеќе патат од несоница или имаат проблеми со спиењето. Се ослонувам само на впечатокот што го имам од клиентите кои доаѓаат постојано. Јас не сум видела некоја голема разлика помеѓу мажите и жените, дека, бидејќи повеќе е разлика помеѓу некои состојби, затоа што ако постои една постојана загриженост кај човекот, без разлика дали е маж или жена, тоа после некое време ќе се резултира со пореметување во сонот. Ако постои еден постојан стрес во животот на личноста, без разлика дали е маж или жена, тој стрес ќе доведе до пореметување. Ако постојат здравствени причини, некои болести, состојби некои во организмот, кои траат, дури и кога е акутна состојбата, например, висока температура, може тотално да го поремети сонот за една-две вечери. Не е битно поло. Така да јас лично не сум приметила дека има таква некоја полова разлика, него баш може би поголема е разликата помеѓу состојбите, помеѓу оние луѓе кои повеќе себе си се познаваат, кои знаат да го контролираат своето тело и својот живот, така кои знаат да постават приоритети во животот. Да, повеќе си посветуваат време и сами на себе и се грижат онака што се вика за своето здравје, за својот одмор, за убавиот и правилниот начин на функционирање. Разликуваме два типа генерално на несоница, така таа која што се јавува повремено, меѓутоа и хроничната. Да позборуваме малку за разликите пред се помеѓу овие два типа.
Па да, таа акутна или што велиме веднаш нешто што се појави или што кратко трае, сега ние немаме никоја дефиниција баш што е тоа кратко трае, ама тоа би било неколку вечери до една недела, нели, кога имаме, например, грип, имаме висока температура, има некое забојлување која поминува за 7 дена, или имаме некоја моментална криза во животот, некоја состојба, некој стрес, промена во работата, па дори кога е убава, нели, промената, се спремаме за свадба, се спремаме за некој голема свеченост и за роденден, може да се случи да дојде до скратување на времето на спиење или неможност да се заспие или прерано да се разбудиш од возбуда. Значи, секоја возбуда на организмот, без разлика како ние ја тумачиме позитивна и негативна, може да доведе до една такво кратко поремитување во сонот и во спиењето. А хроничните состојби се, може би, како што во гештал терапијата се вели, на собирање на многу незавршени работи, проблеми кои ние нема да ги завршиме во животот и ќе останат само како наша грижа, како нешто околу што ќе бидат нашите врзани нашите мисли, кои обсесивно ќе се редат една после друга, одново и одново обработувајќи го проблемот, барајќи решение за проблемот. Значи тоа е еден психолошки дел во тоа, во таа едно пореметување, додека не дојде организмот полека дојдува во еден таков начин на функционирање каде што сонот е пореметен, па дури и кога во тој ден добро сме го поминале и имало добри вести, ние одново вечерта не можеме да спиеме. Исто пореметувањето на сонот е врзан до некои состојби на хронични болести. Така. Каде што болеста трае, неуспешноста на лечењето, нели, не е голема успешноста, или нема состојбата, не се поправа многу добро, и трае, и тогаш имаме едно хронично пореметување на сонот. Според ова што говорите, хроничното пореметување е главно поради психолошки проблеми, поради стрес, така? Значи, главно е нерешените проблеми. Нерешените проблеми. Трупање на многу нерешени проблеми. Значи, наместо спречување на себе си да се направи решение на проблемот. Ние размислуваме, доаѓаме до идеја и никогаш не остваруваме акција. Имате многу случаи и примери кога луѓе ви се обраќаат дека имаат проблем со ова, дека не спијат, а всушност не го знаат ова што токму сега го зборувате, која е причината поради која што всушност не можат да спијат. Да, епа, никој, например, не дошол баш заради тоа, да ми рече, јас не можам да спијам и дојдов на психолог, така? Затоа што обично кога луѓето им се случува, прво дадат на доктор, да видат што е тоа, потоа им велат, или ќе дојдат за некој друг проблем. Имам животен проблем, например, бракоразводна парница, неверство, неможност да се излезе, да се презентира во јавноста, други емоционални проблеми во релациите, во социумот. И како дел од тие тешкоти се јавува дека сонот е пореметен. Луѓето исто така, значи, како што реков, тоа може да биде и биолошка причина. И сега е битно, значи, кога ќе размислуваме за тоа дека би требало да се третира, например, тоа состојба, да се поправи сонот, зашто тие акутни состојби, нели, со поминување на она причина што во моментот ја предизвикува, сонот се нормализира. После 3 дена, после една недела, доаѓа до оздравување или доаѓа до решение на проблемот на таа моментална кризна ситуација и човекот продолжува да со својот нормален ритм на спиење. Ова хроничните остануваат долго време, значи да траат, и тогаш е многу битно да се открие причината. Што е таа причина што довела до такво пореметување на сонот? Затоа што е многу неблагодарно да се лечи сонот како пореметување, значи во спиењето, а да не знаеме што е причината, исто како да ја лечиме температурата и постојано пиеме аспирини, а не ја најдуваме причината зашто температурата е покачена. Има инфекција некоја, има некоја состојба друга во организмот што ја покачува температурата. Значи, исто е така и со несоцницата, со пореметувањето на сонот. Кога ќе ја најдеме причината, делувајќи на причината, ние ќе ја решиме последицата.
токму така. Сметате дека има многу луѓе кои што всушност се справуваат со овој проблем, меѓутоа на некој начин го игнорираат. Може би имаат одредени разлики, некој ден ќе спие нешто повеќе, некој ден нешто помалку, меѓутоа воопшто него ни третира како некој посебен проблем. Проблема всушност предпоставувам дека тоа си носи свои последици. Па да, оние кратките пореметувања што реков, како што ги викаме акутни, да. Тие луѓето дури не ги земаат во обзир дека имаат пореметување на сонот, него повеќе се свесни да за проблемот моментален, за болеста или за состојбата, за кризата што го предизвикала тоа и бараат решение на тоа. И не обрнуваат многу внимание е дека не спиам, можеби кога тоа почнува да трае подолго време, последиците од неспиењето се оние што бараат од луѓето да побараат помош. Заради тоа што почнува да паѓа концентрацијата, се јавува еден замор, неможност да се извршат дневните обврски, не може да извршиме се што сме планирале, се покачува нервозноста, нетолерантноста или паѓање во депресија, значи кој како реагира на тоа, една постојана сонливост, една немање на енергија или агресивност. Кон сите се караат, викаат. Значи, таа последица, тоа што влијае на секојдневното живење, потоа луѓето ги тера да го решат проблемот со неспиење. Да. Колку несоницата е поврзана и со возраста? Предпоставам дека ќе кажете, односно тоа е и познато дека во полуснежните години се јавува почесто, меѓутоа верувам дека се случило во вашата пракса да се пожалат и родители дека и нивните деца може би се справуваат со овој проблем. Значи, дали е стрикно онака врзано со возраста или пак може би не? Па вака, несоницата, рековне дека е врзана со некои состојби, психолошки или биолошки. Да, врзана е некогаш со возраста, може би заради тоа што возрастните имаат веќе научено многу погрешни начини како да се справуваат со работите во својот живот, односно да бидат постојано загрижени, постојано нервозни, постојано да ги вртат мислите и да ги вртат без да направат некоја акција одредена која ќе ги реши проблемите. Так. И остануваат во тој истиот круг и резултатот тоа кругче е да они навечер го вртат истото кругче и не се дозволуваат себе си да одспијат како што треба. Младите луѓе, ако велиме дека несоница е неспиење ноќе, често се јавува такво нешто, ама тоа е можеби само еден стил на живење кога они ноќе не спијат, седат на интернет, се дружат, излегуваат, било што да прават, учат ноќе, а потоа спиењето доаѓа во раните утрински часови и дел од денот. Значи тоа можеби би било пореметување во ритамот, ама дали е тоа пореметување е друго, затоа што ние викаме дека е пореметување кога тоа му смета на човекот да функционира. Така. Може би тоа и повеќе им смета на родителите, како нивните деца функционираат, затоа што ако они функционираат добро, ако може да ги спремат своите испити, ако навистина тоа не влијае на некој квалитет на нивното живење, тогаш тоа не е пореметување, него едноставно им станува стил на живење. Ама ние секогаш се обидуваме да ги ставиме во рамки, дека треба да одспијат она што се вели време за спиење. Еве, веќе напоменавте дел од и другите наши навики и влијанија зашто може да се јави несоницата. Честопати знаеме да споменеме пиење на кафе, преспивање во текот на денот. Реално, овие навики може да предизвикаат несоница? Посериозна несоница и хронична. Значи, некои луѓе честопати се прашуваат дали всушност тоа што во текот на денот им е потребен одмор, им е потребен сон, подоцна е причина што ноќта поминуваат без воопшто да спијат. Па добро, ама тоа брзо се приметува, нели, од начинот на живење, затоа што кога ќе почнат несоници, кога ќе почне да опаѓа енергијата за дневно функционирање, луѓето почнуваат да се прашуваат прво што може да променат без да бараат некоја подлабока причина, на пример, еј пиев кафе, ноќеска не можев да спијам. А можеби кафето воопшто не е причина зашто ноќта, него затоа што некој рој мисли биле или некоја загриженост постоела. Затоа обично луѓето доста обрнуваат внимание. Ама можеби вие сте во право, некој начин на живење, на пример, ако многу касно се вечера, ако се јадат мрсна, тешка храна, може да биде, например, причина за несоница. Ако се пие алкохол, нели, во вечерните часови,
повеќе алкохол од една чаша, не е ли никому ништо, ама повеќе алкохол доаѓа после некое време до пореметување на сонот, ако се користат различни наркотични средства и сето тоа. Значи, врзано е со начинот на кој што се храниме, живееме, оние материи што ги примаме, или ако навечер, например, пред спијање гледаме толку возбудливи вести, што ние имаме сега изобилство на тоа, или зборуваме за некои теми кои го окачуваат притисокот, дури на вистина се качува крвниот притисок, не само притисок во атмосферата, значи, ние на тој начин предизвикуваме да се оневозможи нормалното заспивање и текот на сонот. И таквите луѓе можат ноќе да се будат, да не можат да спијат, со проблеми во стомакот, значи тоа е поврзано со нешто, тоа касно јадење или пиење предизвикува во организмот, покачан крвен притисок, зголемување на мастите во организмот и така, тие се состојби кои можат брзо да се решат со менување на начинот на живот и на исхрана. Да, именувањето на нашите навики всушност. Да. И е добро кога на пример луѓето што имаат нели ден да ако спијат по 3-4 сати, нормално дека вечерта може да заспие дури во 2 или во 3 и така. Да, меѓутоа, сепак, може би кога тоа е една навика, подосно може и да стане проблем, нели? Да, да, да. Да, да донеса до такво едно пореметување, затоа што луѓето, нели, кога ствараат навики, ги ствараат заради тоа што мислат дека тоа им ствара некое удобство на живење. Ама секоја навика, нели, ако биде премногу ригидна, може да доведе до некое друго пореметување, па до и пореметување на сонот. Така. Ќе направиме тука мала пауза со нашиот разговор. За вториот дел да им дадеме шанса сега кои на нашите гледачи да се јават и да постават некои прашања поврзано со темата. Се враќаме веднаш по рекламите. За вкусот и за абсолютното уживање во храната, каде што единствената швајцарска рецептура представува синоним за проверено добар квалитет, каде што сите состојки се внимателно одбрани, измешани и доведени до перфекција, бидејќи само така доброто може да стане најдобро, просечното надпросечно, а вкусното највкусно. Томи Майонез. Ние вкусот го сваќаме сериозно. Ви благодариме за заеднички поминатите 150 години. ЕВН Македонија ви доделува вредни награди за енергетски ефикасен дом. Ажурирајте ги вашите податоци во ЕВН Македонија и играјте за вредностни ваучери од 100.000 или 30.000 денари за целосно опремување на домот. А дел од корисниците може да добијат и сет за енергетска ефикасност. Проверете дали сте добитник на evn.mk. ЕВН секогаш тука за вас. Мама знае колку е важен појадокот. Несквик со OptiStart формулата совршено го надополнува млекото со хранливи материи, заедно со витаминот D и цинк, содржи и железо кој допринесува за развој на помнењето и концентрацијата на децата. Несквик OptiStart, збогатете ја чашата со млеко. Вишок желудочна киселина, жиговина и
или надуеност? Имате пожар во стомакот? Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегоби. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Ние сме назад во студиото на 24 од Сесрце и мој денешен гостин е Мирјана Јовановска-Стојановска, психолог и психотерапевт со која зборуваме на тема несоница, причините поради кои се појавува и начините на кои ние можеме правилно да се справиме со овој проблем. Од овој момент се отворени сите телефонски линии и секако дека може да не контактирате и слободно да ги поставите вашите прашања поврзани со оваа тема. Ќе го продолжиме разговорот, повторно ќе се вратам кај децата. Сметам дека треба да споменеме што кога ќе се јави овој проблем кај децата, заради тоа што верувам дека не гледат родители, кои можеби ќе се пронетат во таа една ситуација да навечер го пронаоѓаат своето дете будно и гледаат дека едноставно не може да спие нормално и доволно да се наспие. Што во овие ситуации, како вие препорачувате да реагираат? Па да, прво би требале да откријат зошто тоа дете не спие. Значи, или го боли стомакот, или е, има проблеми на училиште. Значи, треба да се разговара со него, да се однесе на лекар, да се прегледа, да се види. Мора да постои некоја причина, сама по себе така несудницата нема да дојде. Значи, тоа не е нормална состојба на личноста да не спие. Ние сите знаеме дека сонот е нешто потребно за нашето нормално функционирање. Мора да одспиеме одреден број на часови. Децата исто така, повеќе часови, повеќе од 8 сати мора да спијат, најмалце 8 часа. Значи, ако видиме дека тоа нешто не оди како што треба, тогаш треба да видиме зошто не оди. Зошто тоа дете кое дента, обично децата се доста и активни, и играат, и нешто прават, а потоа навечер не спие. Значи, или си има некоја мака внатре на душата, или има нешто во организмот што предизвикува една таква состојба. И тогаш е битно родителите да откријат што се случува со тоа дете, зошто тоа дете не спие. Барајќи ја причината, тогаш они ќе најдат и, нели, како да му помогнат на детето за да го воспостави нормалното спијање. Меѓутоа, предпоставам дека честопати тоа знае да биде тешко, се разбира, зависи од возраста, да се најде ова причина за која говорите. Сметате дека често се прават грешки од страна на родителите, може би го игнорираат проблемот, може би на погрешен начин се справуваат, ќе речат, еве, да земеме некој најпрост пример, детето спие одделно од родителите. Па си велат ајде ќе го земеме да спие заедно со нас. Меѓутоа, може би реално тоа не помага за да се реши проблемот, како што и пред малку кажавте. Значи, причината може да е сосема друга. Да. Па, знаете како, ние секогаш бараме оправдање во ова модерно наше време и во модерниот начин на живење. Родители кои се многу зафатени дента и кои, од кои начинот на живење бара многу енергетски да се вложат, за да ги покријат сите своји обврски што ги имаат преку денот, и навечер лигнуваат да спијат, нели, ниф исто им е потребен длабок сон, и може би во некој период нема да има доволно енергија или доволно трпение да се справат со таа појава што се јавила кај детето нивно, да не може да спие. Значи, ако детето ноќе плаче, има некоја причина. Ако детето ноќе шета постално, пак има некоја причина. Ако не сака да ги послуша, има некоја причина. Ако дете, например, од првите до 5, 6, 7, 8 години легнува во 12 саатот, значи има некоја причина. Така да, колку да имаат, нели, мањак на енергија на вечер, колку да се уморни, сепак би требало да одвојат некоја време, за да видат што се случува со нивното дете. Затоа што да, може еднаш каде биде реакцијата, добро спиете и јас сум уморен, леле, ајде жити мајка или нешто. Ама ако состојбата трае, мислам, таков начин на однесување не е нешто што ќе ја реши кризата. Да, некогаш нас ние, нели, од се што ни се случило преку дента, од се што сме виделе, ни се стемнува пред очи кога е време за спиење. Ама како улогата на родител бара од нас да можеме да си
така малце додадеме енергија да го разбереме нашето дете. Што се случува со него? Ние сме тие практично единствено што можеме и да му помогнеме, нели? Па да, затоа што помошта трга, ако родителите се ангажираат, 50% од помошта е тука. Значи, и уште ќе прашаме некои стручни лица, дали ќе го одиме кај матичниот лекар, дали ќе посетиме психолози, значи ќе видиме состојбата и ќе некогаш дури и еден топол разговор со детето од страна на родителите со разбирање, без критика, со прифаќање, да ги сослушаме неговите маки, да ги сослушаме состојбите кои него го теретат. Може би се, за нас некои неважни работи, ама за тоа дете може да биде нешто страшно многу важно. Наше е да го сослушаме и да видиме. Тоа се и најлесните работи што можеме да ги направиме и да ги решиме. Да не е тоа од некоја болест предизвикана или од некоја поозбилна состојба на организмот. А вака, нашите преградки или ете покана да се спие заедно или да се легне покрај детето, да си се гушне, да се помине и преку денот некое време со тоа дете. Значи да му го разубавиме и денот, не само навечер да очекуваме дека тоа дете ќе заспие и нема да ни прави проблеми, него ние да му посветиме внимание, да го видиме неговиот живот каков и тогаш ќе можеме да му помогнеме да ги реши тие проблеми. Така. Во продолжение сакам да ве прашам колку самиот сон, поточно конкретно лошите соништа, еве и кошмари да речам, може да бидат причина за несоница. Предпоставувам дека постојат такви случаи каде што луѓето сонувајќи нешто што не сакат и практично што ги мачи, на некој начин и свесно ги отвараат очите и си велат не сакам да спијам, едноставно не сакам да заспијам за повеќе таа слика да ја немам во главата, нели? Да. Да, може, може и тоа, мислам, тоа се баш најразличен, но нив може да биде и оваа причина, зашто некој не може да спие. Ама кошмарите со ништата се одрасна, барем по таа теорија по која што јас работам и која верувам дека е така, е дека со ништата се одрасна нашето несвесно живење, односно порака од нас до нас. Така. А во психотерапијата ние имаме методи и техники со кои одлично работиме со соништата. До сега јас не сум видела ни еден клиент, ни еден едукант, ни мој колега, нити јас, кој работел на соништа, кој не разбрал што се со него случува. Значи, соништата се многу скриени пораки, кои со свесно размислување, скоро никогаш не доаѓаме до некоја решение. За тумачење на соновите постојат многу, многу идеи, нели? Секоја религија, секој народ, секоја култура има своје некое тумачење. Ама баш заради тоа ние не можеме да најдеме едно општо значење за сите сонови, што значи ако сонувам жаба, што значи ако сонувам море, него како средината во која што живееме, културата, народот, менталитетот, нашето искуство животно се вклопува со нашиот психички склоп на личност и сите тие заеднички создаваат некои наши вредности, некои наши идеи што нешто значи за нас. Значи, секој човек би требало за себе си има такви некои создадено имагинации, некои некои значења им дал на предметите, на луѓето и на сето тоа, и тоа го ставил во својот сон. Кога ќе се одработи сонот, ние ќе дојдеме до тоа решение или до пораката што се ја праќаме себе си. Значи, не мораме да останиме во состојба да постојано лошо сонуваме и да си замислуваме што е тоа, зашто многу пати, често пати, тоа е трики многу. Значи, оние што ние вака свесно ги мислиме дека нешто тоа значи, сосема различно е кога ќе го одработиме сонот и ќе видиме каква скриена порака носи тој сон. Дури и најстрашните кошмари некогаш се само некоја порака која ние не сакаме да си ја видиме, па ја покриваме со такви стравови. Така. Значи, практично според ова што го говорите, и решението и за несоница која што е последица на лоши соништа, пак е во тој период кога сме будни, практично треба да се посветиме како функционираме тогаш кога, нели, секој ден работиме или правиме било што друго, нели, начинот на кој што живееме практично. Нашите навики. Така, сигурно. Начинот на кој што живееме многу влијае на тоа како вечер ке спиеме. Ние сега пред малце нели зборувавме за тоа колку физичката активност е битна за да се има добар сон, колку е битно
као што реков, порано луѓето се занимавале, многу поголем број од луѓето се занимавале со тоа, нели, работа, физички биле ангажирани преку целиот ден, многу потешко било да се завршат работите. Денеска сме ние седечка генерација, седиш у кола, седиш у автобус, седиш на работа, седиш дома, седиме пред телевизори, пред компјутери, седиме на работа. И е многу битно да имаме некој начин како ќе одржуваме. Додиме пешки до работа, додиме пешки до пазар, додиме пешки по улазот, да не се качуваме во лифтови, да најдеме начини за вежбање со другарките, сами, со децата, со сопругот, со пријателите, да отидеме било какво вежбање физичко. Значи, било која физичка активност ќе доведи до еден благ умор на мускулатурата, што е многу добар предуслов, затоа што и премореноста исто може да биде нешто што ќе го поремети сонот. Значи, еден благ убор, една блага умореност на целото тело на организмот ќе доведе полека до состојба на спиење. По предложение, секако дека сакам малку да ги прокоментираме и начините за справување. Поточно, честопати сме сведоци на луѓе кои ќе влезат во аптека и дајте ми нешто заради тоа што не можам да спијам, нели, првата реакција и начин како да го решам овој проблем е, ке влезам и, нели, ке земам било какви медикаменти, седативи. Предпоставам дека ова не го оправдувате. Кои се вашите препораки за оние кои што веќе ќе бидат свесни и знаат дека кај нив постои овој проблем? Значи, како да се однесуваат од тој момент па натам? Да. Значи, најстрашното нешто е кога луѓето сами себе си препишуваат лекови. Или дај една од твоите, ја да се напијам, затоа што да ми помогне да заспијам. Или од комшивката, она пиеше од тие, ја скидам, ај вечерва, не можам да спијам, дај ми ја да се напијам. Значи, тоа е најголемата грешка што може да ја направат. Значи, лековите постојат за да им помогнат на луѓето. Ама за тоа, кој лек и како треба некому да му помогне, треба да одреди доктор. Значи, тие не постојат џабе. А секое земање на лекови кој не е одредено од доктор може да донесе штета. Затоа што и тие лекови си имаат, нели, има контраиндикации, па си има начин на примена, па си има, мислам, тие ливчиња што ги има во лекарствата внатре, не се џабе. Значи, би требало некојаш да ги прочитаме и да видиме што се има. Често пати, кога ги прочитаме контраиндикациите, дури и лекот што ни е препиша, не сакаме да го земеме. Што се може да предизвика тој лек? Значи, сите лекови во една одредена доза и во еден одреден временски период лечат. И сите лекови, ако се излезе надвор од тоа, може да бидат многу штетни. Значи, ние треба да внимаваме со тоа како се однесуваме. За да, како што реков, и така целава, еве, наш целиот разговор води кон тоа, битно е да се открие причината зошто некој не спие. И да ја реши причината за неспиењето. Не е битно да земе апче вечерва да се наспијам, а јас знам дека имам еден проблем кој го влечам со месеци и никако да го решам. Дали е тоа брачен проблем, дали е проблем со релации со деца, дали е тоа проблем на работа. Значи, ние треба да се учиме како да ги решаваме проблемите. Да, може би решението на проблем не е секогаш такво, како што ние си замислуваме дека на крајот треба да биде и не се откажуваме од тоа. А може би ќе најдеме некоја друго решение кое ќе не задоволи и нас и ќе биде промена на ситуацијата која нас ни предизвикува нервоза или една постојана загриженост кога влегуваме во нешто што се грижиме, а одново ништо не правиме за да го решиме тоа грижење. Значи, многу е битно да откриме зошто не спиеме. Што е тоа? Што го предизвикува тоа пореметување на сонот? И да го лекуваме тоа. Така. Предпоставам дека на овој начин ви препорачувате всушност сите оние луѓе кои имаат проблем со спиењето и да се обратат до некој кој што може да им помогне, пред се стручно лице, така? Так. Заради тоа што можеби воопшто и не им се потребни никакви апчиња, медикаменти, туку со еден разговор со изнаоѓање на проблемот ќе истиот ќе се реши, така? Така, значи оникога ќе приметиме дека нешто се случува со нашиот сон, една, две, три вечери, не мора да дозволиме ние тоа да трае. Значи, прво да пробаме да го смениме нешто во животот, дента, значи, како, што се случило, да размислиме зошто не сме спиеле добро. Ако не можеме во тој момент да ја најдеме причината, ние можеме тогаш да пробаме да смениме нешто во животот. Значи, ќе вечераме порано, пред спиење ќе се напиеме чај, нема да гледаме вести.
Нема да се караме да пред телевизорот. Ке направиме прошетка некоја, може би, за да не смири. Значи, ке се бавиме со нешто што ке не донеси во релаксација и да се припремиме за спиење. Ке си се гушнеме со тие што се сакаме со децата. Значи, ке створиме атмосфера во која што ке биде поспокојно, што и да се случило дента, за да можеме вечерта да отспиеме. Значи, ке смениме навиките на јадење, на облекување, на движење. И ќе видиме како тоа ќе влијае на нашиот сон. Ако и тоа и понатаму трае состојбата, одиме понатака да видиме што е тоа што ние како го одржуваме, ја одржуваме таа состојба. Значи со нешто ние се одржуваме да не спиеме. Дали со тоа што не се грижиме за собственото здравје и не го решаваме здравствениот проблем или болка која постојано не мачи, исто како да ве боли зап, а вие што ќе правите? Што земете апчиња за спиење? Значи мора да идете на заболекар. Забот нема да помине од апче за спиење, нити од апче за болка. Значи, тоа моментално ќе биде некоја реакција во половина саат, еден саат, значи, колку нас да не припреми за да најдеме лекар и да одиме нешто да направиме за себе. Исто така и со психичките причини за неспиењето. Значи, ако јас сум во една постојана загриженост и гледам дека тоа трае и дека таа загриженост почна да влијае на мојот сон, да влијае на мојот квалитет на живот, тогаш е најдобро да одам некаде и да разговарам со некого, да видам како ќе ја решам таа моја загриженост. Така. Како ќе ја решам, например, кризна некоја ситуација во мојот живот, што моментално се јавила, ама трае. Како јас ја одржувам таа кризна ситуација? Значи, ние ќе си земеме малце повеќе одговорност за своето неспиење. Повеќе одговорност и помалку игнорирање на тип на проблем. Така, затоа што игнорирањето ќе донесе до пореметување на квалитетот на живење. Јас многу ви благодарам што денес бевте мој соговорник во 24-от се срце и се надевам дека повторно на некоја друга тема ќе бидете со нас секако да разговараме. Да, ви благодарам и вас, темата беше многу интересна. Се надевам дека и на нашите гледачи им дадовме и интересни совети, пред се ги охрабривме, доколку имат ваков проблем да не го игнорираат и секако да се обидат да го најдат решението. Тука некаде се поздравувам со вас, почитувани гледачи. Наредното 24-от се срце е веќе утре, а до тогаш ве поканувам да останете со програмата на телевизија 24 Вести и ви посакувам убав ден. До видување.